Е, па, другари, здраво од мене и добродојавте во моето ново влогче. Како што ви ветив во претходното, се трудам некако да се активирам на YouTube и многу почесто да снимам и објавувам вака дейли влогови, кои што искрено се надевам дека на вас ви се интересни. Не знам колку е културно да ви зборувам вака со наочари на очи. Денеска е 19 јануари, Водици, па еве, одлична прилика и да ви го честитам празникот на сите вас кои го празнувате. Меѓу другото, денеска би бил и 72-риот роден ден на баба ми. Се враќам од гробишта, бев да ѝ запалам свеќа, испушивме една цигара заедно и некако ми дојде душата на место, иако ја не сум човек кој практикува одење на гробишта. Не ги уживам сите тие ритуали кои генерално нашиот народ ги практикува откако некој ќе почине. Со одење на гробното место, константно некако се потенцира тоа дека човекот го нема, а ја, иако поминаа неколку месеци откако баба ми почина, сѐ уште не сум се стекнал со тоа чувство дека таа веќе не постои во физичка форма. Не би да навлагам у тоа и да мрачам, генерално бев да ѝ запалам свеќа и сега се враќам дома. Во меѓувреме бев и да се видам со еден човек за на Виктор, кој инаку е тапанар во бендот со кој што свирам, да му го земам ова чудо. Го има нарачано од еден човек кој генерално се занимава со препродажба на музичка опрема, така што бев со него да се видам и моментално е накај 3:34. А еве одлична прилика и со вас да ја споделам најубавата вест со која што се соочив изминатите денови, станав вујко по втор пат на уште едно машко бебе кое се вика Алек. Тоа се случи на 17-ти, пред два дена. Сакав тогаш да снимам некое видео, меѓутоа стварно не бев во состојба, бев некако хајпнат, бев некако под импресии. Се случи општа народна веселба, тоа се гости, честитки, чуда. Буквално од среда терам гости. Вечер пак имам гости, со оглед на тоа дека вечер и настапуваме во еден клуб овде во Куманово. Меѓутоа настапот ни е од после 1, 1 и пол, 2, не знам. Ќе дојдат и Виктор и Александар нешто порано за да се наместиме и пробаме во самиот клуб. Ангел има некоја акустична свирка во Скопје, така што он ќе ни се приклучи нешто подоцна. А после тонската проба ќе се прибереме и стационираме кај мене, за просто ете да ги почестам за бебето, за внучето. Генерално свашта нешто се случи у изминатите три дена откако го завршив последниот влог кој што имавте прилика да го гледате. Ако не сте го погледнале, топло ви препорачувам да го погледнете. Се идам дома да јадам. Се надевам дека ве очекува уште еден интересен влог и еве да го кажам она старото добро јутуберско. Доколку сѐ уште не сте претплатени на мојот YouTube канал, направете го тоа со клик на копчето subscribe. Сосема е бесплатно, а мене многу ми значи. И оставете лајк на влогчето. Знаете каков проблем ја имам? Не бев активен скоро година дена, па со самото тоа мојот YouTube канал моментално е мртов. Свесен сум за тоа и не се депримирам. Меѓутоа, за да почнат моите видеа повторно да излегуваат во recommended и за да почне да ви стига нотификација во оној момент кога ќе објавам ново видео, потребно е да видеата кои ги објавувам имаат повеќе лајкови и коментари, коментари особено, така што еве во оваа прилика сакам да ве замолам, доколку не ви е проблем, да коментирате било што. Буквално ставете срце, точка, запирка, било што, за да има повеќе коментари и за да можат видеата да доспеат до поголем број на луѓе. Have a nice day, се слушаме за многу скоро. Здраво на сите, еве кој ни пристигна тука во Пробиштип. Аха, Чичо. Само што пристигна Беровец од Виктор, или најјачи бубњар у Источна Македонија и пошироко, или познати као Сукич. И моментално сме у Пробиштип, еве моето кола ќе претовараме и тргаме за Куманово кај Марио. Ќе биде бурна вечер оваа, осеќам уште сега. Ајде, Чичо. Ајде, Чичо. Мафни на камерата. Hello. Значи, камерата е аут, али добро. Да, немаме ние, гледај сега, значи, ние немаме камера као Марио, за да снимаме таков влог. Значи, не сме ние многу професионални, али еве га, Марио кажа дека мора да снимаме од Пробиштип како тргаме и тоа е тоа. И сега ќе претовараме и се гледаме за кратко. И official тргаме за Куманово. Куманово. Марио, брат, спремај нешто да јадеме, ќе умреме за јадење, Да, пак брат. Ако можеш нешто спржи таму. Спржи некоја клисичка да апнем. Нешто да И така, и така, ќе го искористам моментот да се заблагодариме на Мартин Граковски за неговото возило. Спонзора. Да, брат, фала што ме спонзорираш со возило таа свирка. Thank you. Ај, чао. Чуем да се Гледаме се у Куманово. Гледаме се час. Само да ви јавам дека ми стигна Виктор и Александар. Тргнавме на кај Енигма, моментално е 7:45. Генерално сме на време. Идеме се наместиме да пробаме и до 9 да отидеме кај мене, затоа што ќе дојдат Силјан, Кети, Мартинијан и екипава. Возам живо пиле, нема низ град. Времево е катастрофа, човече. Ние стигнавме, нешто бучи у позадина, така што не знам дали баш најдобро ме слушате, ама има некој рефлектор што свети тачно у мене, така што барем светло имам за снимање. Еве го најкомплицираниот. Кај сте? Кај си бе, Викторе? Ај кажи им фала на гледачите сега. Фала, дечки, фала. Еве и се поклонува и све. Ивана и не знам, братот од Беро, не знам како се вика. Ово го запамтил и кој му остал. На претходниот влог има коментари само за Виктор. Па нормално, брат. Така да, ете, сакат да ви се заблагодари јавно. Ова се пишите ми, ќе ве частам. Ќе ве частам, да. И глава ме заболе, многу дува. Ова се моите работи, микрофон, инер, сталак за микрофон, сталак за таблет, таблет, кабли, чуда, глупости, све. Вечер можно е за прв пат у живот на настап да ми дое мајка ми. Ја имам сериозна трема. Сат време покасно. Уште се штимаме. Овде Ангеле ќе стои. Овде ја. Ево, микрофончево. Чекам ред уште. Иде Аце. Иде Аце, иде газ. Нешто му говори. Здраво. Лара, Кети. Кети се крие. Затегна музика да немам копирајт, слушам од Тошата. А на кумановски да ги тераш нови? Само на кумановски. Ау, бајо. Локал патриотски. Патриот на батерија. Здраваце. Еди топло даскичко. Ова е втора тура, прво го си ќе изеде, сек принесе и за други луѓе. Кога оставите. Свеќа битно гори. Вино од Праска. Ако не сте виделе до сега. Иде газ, бајо. Ра-та-та-та-та. Мако заљубен. Ра-па-па-па. Не го сечи како од почеток. Еј! Абе, Силјане, да угаси, мамо му е. Не можу. Ја сам ова испие. На патики или шприца с парфем? Ангеле, здраво, Ангеле. Здраво. Тебе те нема у влогот. Да, тебе те нема цел ден у влог. Шо да правиме? Шо да правиме? Некој мора и да работи. Некој мора и да работи. Дупли. Дупли сургите. Стигнавме ние, сега Ангеле треба да се намести у 12:55. Тоа е тоа. Шишан е инаку, не? Да покажеме дека си шишан. Честитки. Многу добро, веројатно ништо не слушате. Изберени патики. Ангеле, завршивме, нели? Да, не, не. А се? Ова ти е, брат, за утре сабајле да се видиш.